Она што може би голем дел од граѓаните на нашата држава не се запознати, е тоа дека Прилеп со гордост може да се пофали, дека ја има најстарата интернационална ликовна колонија на Балканот и југоисточна Европа, формирана во далечната 1957 година. Главни виновници за незиното создавање се професор доктор Бошко Бабиќ и академскиот сликар и професор во Прилепската гимназија Христо Лозановски, кои на оваа идеја доаѓаат во 1956, а веќе една година потоа идејата е реализирана. Но развојот на уметноста во Прилеп не останува само на сликарството, туку постепено се опфаќаат и другите правци и стилови. Во 1963 година, повторно, значи, доктор Бошко Бабиќ го реализира скулпторскиот симпозиум во Мермер. Значи, две години одма после тоа, 63-64 година, доживува буквално Прилеп, експанзија, значи, од уметници, веќе се најдува и во вестници, имаме објави големи кои што се случувале за тоа време, затоа што да не заборавиме дека тука го имаме мермерниот комбинат и сета таа приказна, значи, помеѓу мермерот, ликовната колонија, културното наследство Прилеп што го имал низ минатото, веќе се појавуваме во светски надписи во Лондон, во Франција, во Париз, во Италија, во Хрватска, веќе во бившите држави сега од Југославија, во сите вестници, пишани медиуми, тогашни сме се појавувале како надписи. Дотаму што за неколку години сите канцеларии за врски што биле со државите испраќале писма и дописи да сакаат нивни уметници, учесници да завземат учество или на скулпторскиот симпозиум, или на интернационалната сликарска колонија. За само неколку години Прилеп го достигнува тоа ниво, да на уметниците од буквално целиот свет им представува особена гордост и престиж да кажат дека биле дел од овие колонии и симпозиуми во Прилеп. Во 1971 година се формира и третата уметничка работилница во Прилеп, Интернационалното студио за пластика во дрво. Тука се поврзало, значи, индустријската уметност со натрешен веќе ентериер дизајн. Уметноста се приближила внатре во фабриките, кон населението, со работниците и исто така имало голем импакт тоа ателје. За подоцна во 1974 година, тие сите три кои што биле засебни организации, го формира Центарот за современа ликовна уметност и веќе во 1980 година и правно е регистриран и функционира како засебна организација која ги офаќа сите овие наведени интернационални работилници. Можам слободно да кажам дека најзлатното време, идеален период, било од 1970 година до 1990 година, се додека се одржувало на манастирот Архангел Михаел, пошто во првите три години се одржувало во стариот хотел, кој што се најдувал на Плоштад, хотел Југославија. Подоцна две години се одржувала на манастирот Трескавец, каде што уметниците се носеле со магариња, пошто ја знаеме од далеченоста од Прилеп до манастирот Трескавец, која што била вистинска атракција. Брзо се ширеле позитивните вести, веќе самите уметници писмено се обраќале од сите делови од светот да завзема учество. И зато токму поради тоа го сметам дека тие 20 години со одржувањето на Архангел Михаел, со гледката, историјата што е имал Прилеп и самите Маркови кули, била огромна инспирација за уметниците кои доаѓале ширум светот. Во тие така наречени златни години на уметноста во Прилеп, колониите траеле преку целото лето, по 3 до 4 месеци. А за да се обслужува целата таа активност, центарот имал и 25 вработени,
поради огромната заинтересираност на уметниците од целиот свет да дојдат во Прилеп. Веќе се започнало да се разгледува идејата за изградба на така наречено арт или уметничко село, каде ќе бидат сместени сите тие уметници и кои тука би твореле не само преку летото, туку и преку целата година. Дел од тие објекти веќе започнале да се градат веднаш под манастирот Свети Архангел Михаил во населбата Варош. Но во 1990 година престанува изградбата, кога имотот каде се одржувала колонијата се враќа повторно на Македонската православна црква. Од тогаш па се до денес, Центарот за современа ликовна уметност функционира во простории во центарот на градот кај Домот за култура Марко Цепенков. Денес ЦСЛУ број 13 работилници. Покрај претходно споменатите 3, има исто така и Интернационално ателје за витраж и Интернационална работилница за керамика, формирани 1975 година. Интернационално ателје за уметничка фотографија, формирано 1978. Во 1981 година се формира Интернационалното ателје за графика, а една година потоа и Интернационалното ателје за мозаик. Во 1984 година Интернационалното ателје за скулптура во метал. 20 години потоа, во 2004 година, Интернационалното студио за пластика во пластика. 2015 Интернационалното студио за мейл арт, а во 2018 година се формираат Интернационалното студио за боди пейнтинг и Интернационалното студио за стрит арт. До сега не сите овие работилници на центарот продефилирале над 700 уметници од сите континенти и од скоро сите држави од светот. 70% од нив биле сликари, а 30% скулптори. Создавале прекрасни дела кои што ден денес ги красат подредени институции, министерства, да речем имаме едно дело, Девојка со мандолина од Димитар Кондовски, која што е во Министерство за култура, позади Министерот за култура. Имаме, значи, во Влада на Република Македонија, во МВР, во Скопје, имаме по площадите во Битола, значи имаме скулптура во Скопје кај Нова Македонија, зградата од Јордан Грабол, кој што исто така е стожер на македонското вајарство. Сме ги офатиле, значи, за тоа време сите истакнати ликовни уметноци. Токму создавањето на тие скулпторски дела од мермер ја раѓаат идејата Прилеп да стане можеби првиот град во тогашна Југославија, па и во поширокиот регион, кој ќе биде своевидна галерија на отворено, со поставување на изработените скулптури на уметниците низ парковите во градот. Во 1965-6 година за прв пат се поставува 10 монументални скулптури и со тоа е отпочнат проектот Прилеп галерија на отворено. Низ текот на годиниве, посебно во 2009-10 година, на иницијатива на предходниот раководител на ЦСЛУ, сега покоен господинот Диме Јанески, во соработка со ЕЛАСА Обштина Прилеп, поставени и разместени се околу 40 скулптури во централното градско подрачје, со што во моментов, значи, бројката поставени монументални скулптури е околу 60 во центарот на градот Прилеп. Токму и тука каде што разговараме, го доби
оваа патека на уметноста или арт плоштадот. Значи, скулптурите се поставени на плоштадот Александрија и плоштадот Методи Андонов Чентор. Дополнително имаме уште 20-30 скулптури кои што се поставени во близина на градот Прилеп. Едни од најпознатите скулптури изработени на симпозиумот за мермер се изработени во 60-тите години на минатиот век, како што се скулптурата Дете, најстарата скулптура од 1963 година, потоа Тутуноберачката, Жена со птица, Кралот Марко, Белата мечка, Орото, Скулптурата жена, Перегратка на мајката, Сеќавања, Маш и жена, Враќање, Мајка на мртвите, Познатите раце или скулптура на Прилеп, Златна шума, Одмарање, Ника, Вода, Гулаби и уште многу други скулптури. Така да Прилеп има со што да биде горд и има со што да се презентира пред европската и светската јавност, земајќи во предвид дека и интернационалниот скулпторски симпозиум Мермер, кој што во 2017 година прославивме 55 години од неговото постоење, е еден во најстарите симпозиуми, значи кој во континуитет се одржува. Може би некои години одиме со галериски формат, со малце помал формат, во зависност од тоа, од времетраењето на симпозиумот, средствата кои што ги имаме, и мислам дека сепак 100 скулптури монументални, и тоа е како добра бројка да можеме да се пофалиме. Секоја скулптура си има своја приказна. Уметникот Алфредо Печиле, кој што доаѓа од Аргентина, кога дошол тука првите 2-3 дена бил едноставно фасциниран, никогаш во неговиот живот претходно немал видено магаре, а приметил баш во тие неколку дена дека на некој начин ние го користиме како главно превозно средство во тие години, и на почетокот добил толку голема желба и амбиција што сакал да направи монументална скулптура во 3D форма магаре, меѓутоа тешко му одело. И потоа се решил да го изработи во 2D формат, како што може да го видиме тука. И притоа за да ја изработи оваа скулптура, е како еден податок, значи уништил или употреби 9 електрични рачни брусалици. И тука, како што може да се види во кадарот, е интересен еден податок, дека како постамент за оваа скулптура е искористена една карпа, и кога што водата, односно Вештачкото езеро, е до максимум полно, скоро 70-80% иди дека скулптурата буквално стои, односно лепди на вода. Таа е специјално за тоа изработена и баш при незината изработка е планирано да биде поставена тука. Изработена е во 1971 година од Шанковски Макеј, кој што е уметник од Полска.
освен во центарот на Прилеп. Мереморни скулптури има и во голем дел од парковите и дворовите на повеќе државни институции, но и приватни компании. Според нашите податоци и информации, нецелосни пописни документации кои што во моментов и работиме, имаме некаде создадено околу 1200 до 1500 дела, од кои што се надеваме дека сега сме во припрема и изработка на дигитализација на збирката на Центарот за современа ликовна уметност. На располагање ни се некаде околу 600 до 700 уметнички дела. Дел од нив околу 100 имало немели настани, каде што имало кражби. Имавме една поплава, две поплави, во кои што исто така 50 се уништени. Дел од нив имаме кои што уметниците си ги побарали уметничките дела за ретроспективни изложби, потоа никогаш не ги вратиле. Има исто така во многу институции, претежно во државните, во Скопје, во главниот град, каде што ЦСЛУ, за жал, нема пристап до делата да може да ги истражи, да ги документира, да ги објави, да ги изложи. Понатаму во градов имаме 40 уметнички слики, 10 скулптури во 2011-12 година, значи ја имаме разубавено општинската, новата општинска зграда. Имаме 40 уметнички слики во МВР Прилеп, во одделенијата, во градска болница. Исто така имаме претежно и во сите предпријатија кои што сега повеќе не постојат. Таму имаме податоци, меѓутоа во делата немаме увид. Така да, сепак 600-700 уметнички дела, збирка која што ќе офати дигитализација, мислам дека сепак не е мала бројка. Освен дигитализација на делата, ЦСЛУ планира издавање на библиографија со сите надписи по медиумите кои што досега биле напишани за колонијата и симпозиумите во Прилеп. Во фаза на подготовка на изработка и собирање податоци сме во план да издадеме една библиографија, може би и таа ќе биде во онлайн некаков формат, доколку не сме во можност да ја издадеме во печатен формат. Тука исто има интересни податоци и факти и мислам дека би дошле до бројка од околу 1000 надписи кои што биле своевремено во овие 62-3 години пишани во сите поранешни, значи во сите републики од поранешна Југославија, во Југоисточна Европа, светски печатени медиуми, француски вестници и така натаму. Како главен примат и цел на Центарот за современа ликовна уметност, останува сонот, започнат уште во минатиот век, за создавање на така нареченото уметничко село, каде уметниците ќе може да творат преку целата година. И како визија во иднина останува планот да направиме едно уметничко село, арт село, каде што буквално ќе се вратиме кон нашите почетоци, да овозможиме еден прекрасен простор, амбиент, каде што ќе имаме и можност симпозиумот или работилниците кои што ги организира ЦСЛУ да добијат на повеќе време и да можеме повторно да изработуваме, односно уметниците да творат во изработка на поголеми формати на уметнички дела. Со својата дејност, Центарот за современа ликовна уметност гордо продолжува да биде еден од најзначајните амбасадори на Прилеп низ целиот свет.